Синоќа во салата на Обштинското основно училиште Ванчо Прке во Делчево се одржа завршната манифестација по повод успешниот крај на учебната 2014-2015. Најголемо задоволство од средниот успех на учениците кој изнесуваше 3.90 и оној од екстерното кој изнесуваше 3.55 беше директорот на училиштето Сашко Ивановски, кој поздравувајќи ги на свечената академија професорите, учениците и родителите на 42 полуматуранти им додели дипломи за постигнатиот 4-годишен континуиран успех. Обштинското основно училиште Ванчо Прке од Делчево ја одржа свечената академија на која беше промовиран ученикот на генерацијата, ученичката Тамара Спасевска. Нека ја честито да го продолжи своето школување и да реди успеси во животот. Исто така по тој повод беше организирана мала свеченост на која беа доделени наградите на сите ученици кои оставија трага во нашето училиште од оваа генерација. Значи, средниот успех на училиштето е 3.90, а од екстерното оценување е 3.55, значи отстапката која имаме е 0.35 и тоа не вбројува во редот од поуспешните училишта во државата. Освен директорот, задоволството од одличниот 4-годишен успех не го крија и дел од полуматурантите. Да се доби оваа диплома е посебно чувство, да се знае дека сепак тој труд ви се на крај исплатил и дека некој го признава тој ваш труд. Секако ќе продолжиме во иднина, ќе продолжиме да се трудиме и да се надоградуваме во нашето знаење. Добив диплома, како и другите ученици кои што беа постојано континуирано одлични. Исто така сум и провенец на генерацијата. Па тоа е некој посебно чувство да биде вашиот труд да се награди некако и не можам да го опишам тоа чувство, прекрасно е. Ова година го заврши двето одделение и чувството да се доби оваа награда е како да се стави шлак на тортата на сиве овие години. Чувството е прекрасно, едноставно сме наградени за сето тоа што сме го постигнали досега. Чувствувавме на по математика, по биологија, хемија. Преварите не беа толку тешки, исто не наградија со пофалници и благодарници за тоа. Како што истакнаа самите ученици, тие велат дека за време на летниот распуск имаат време и за рекреација, одење на одмор и базен, дружење со најблиските, но времето ќе го посветат и да прочитаат по некоја задолжителна лектира.